730 илјади евра од Агенцијата за рурален развој за Истокот. Преку Центарот за развој на регионот се обезбедени средства за реализација на проекти во сите 11 општини во источниот дел на државата. Во неколку од нив, конечно ќе се изработат важни стратешки документи. Мерка 322 имаме изработка на урбанистички планови во селата, во 6 општини од источниот плански регион. Се работи за еден обемен проект, буџетот на овој проект е 20 милиона денари. Освен ова, пари се обезбедени за инфраструктурни проекти во 3 општини од регионот. Тоа е општина Берово, општина Виница и општина Делчево. Се работи за изградба на патна инфраструктура и тој договор е склучен. Очекуваме фирмата, економскиот оператор што е избран, во текот на оваа недела веќе да назначи раководител на изведба, за да може заедно со надзорните органи од сите три општини да видиме со кој пат ќе се почне, бидејќи сепак се работи за патишта на различни локации. Со пари од агенцијата веќе се започна со реконструкција на мостот на Злетовска река кај селото Бунеш, кој беше уништен во минатогодишните поплави и една година е забранет за сообраќај.